19 март 2018 година, почитувани гледачи во продолжение емитуваме вести. Добра вечер. Денеска седници одржуваат советите на Обштините Неготино и Росуман. За утре е закажана деветата поред седница на Советот на Обштина Кавадарци. Првиот прилог за точките по кои што ќе расправа Советот на Кавадарци. Кварталниот извештај за извршувањето на буџетот на општина Кавадарци во четвртиот квартал и годишните сметки за 2017 на општината и на образовните институции и институциите кои се под надлежност на општината се дел од дневниот ред за утрешната девета седница на Советот на општина Кавадарци. Советниците ќе ги разгледуваат и извештаите и програмите за работа на библиотека Феткин, музеј галерија и дом на култура Иван Мазов Климе. Исто така советниците ќе го разгледуваат и развојни од план на детската градинка Рада Поцева. Одлуката за определување на надоместок и исплата на изборни трошоци на организаторите на кампања за локалните избори 2017 Советот треба да се изјасни и по одлуката за ставање вон сила на предходна одлука за продолжено работно време на угостителските објекти, донесена во мај 2009 година ќе се разрешуваат и именуваат представници во управните одбори на музеј галерија, библиотека Феткин и дом на култура. Советниците ќе го разгледуваат и годишниот извештај за работа на јавното предпријатие Јасмин, како и одлуката за утврдување на висина на бот за исплата на плата на административните службеници вработени во ова јавно предпријатие, а ќе се одлучува и по барање од повардарската епархија втора фаза од реновирањето на училишната зграда во подрачното училиште во село Марена Согласно програмата за комунална изградба Обштина Кавадарци го реализира проектот за реконструкција на старата зграда на подрачното училиште Страшо Пинджур во селото Марена. Во тек се работите од втората фаза со која се обфатени поставување на термоизолациона фасада, како и целосна замена на дрвената столарија со енергетски ефикасни ПВЦ врати и прозорци, информираат од Обштината. Во училиштето во село Марена учат вкупно 35 ученици од прво до пето оделение, поделени во пет паралелки. По завршувањето на градежните работи, Обштината во многу ќе ги подобри условите за редовно и непречено одвивање на наставата и воспитно образовниот процес. За оваа намена, локалната самоуправа инвестира околу 1 милион 85 денари, пари од оперативниот буџет. Предходно, Обштина Кавадарци во првата фаза од реновирањето во целос го обнови покривот, а беа изведени работи на санација на училниците и ентериерно дотерување на старата училишна зграда. билтенот на МВР, со бракејка на излезот од селото Марена и разбойништво во Велес. Од СВР се информираат дека вчера во 13 часот и 30 минути на патот Кавадарци Неготино на излез од селото Марена се случила со обракија на незгода во која патнички автомобил марка Даеву Матис со неготински регистарски ознаки управуван од е, Й, и 37 години од Неготино излегува надвор од патот. Со телесни повреди се здобил возачот на автомобилот и 13 годишниот сопатник од Неготино. Исто така вчера околу 18 часот лицето ВП години, движејки се од мовче кон улицата Петре Прличко во Велес од Задгрб и пришло непознато машко лице на околу 30 годишна возраст и ја потегнало ташната која ја држала во левата рака, но не успеал да ја одземе и го одзел само мобилниот телефон од раката и со лактот од десната рака ја удрил по главата, избегал во правец кон градскиот пазар, сообщуваат од СВР Велес. На тема Родово инклузивен буџет во општина Кавадарци денеска се дискутираше на трибина организирана од Визија Акција Сдруженска во соработка со Организацијата на Жени Визија Кавадарци денеска организираше дебата на тема кон народово инклузивен буџет во Обштина Кавадарци. Основната цел на средбата беше представување на наодите, искуствата и препораките од мониторингот на процесот на подготовка на програмите и буџетот за 2018-та на Обштина Кавадарци во однос на пристапот до услуги од сферата на економски развој, економско зајакнување на жени. Поединечните наоди и препораки од следењето беа поидовна основа за дебата со локалните чинители, вклучувајќи ги и жените од заедниците за начините на кои можат да се унапредат процесите на планирање и донесување одлуки со обштинските власти да бидат транспарентни, инклузивни и отчетни кон жените од локалната заедница. Специфичната цел на мониторингот е да се идентификува дали и на кој начин Обштина Кавадерци ги третираат потребите на жените од локалната заедница, односно предмет на следење беа активностите, мерките и ресурсите на ЕЛС во однос на пристапот до економските можности на жените како приоритетен проблем идентификуван од самите жени, а чие решавање спаѓа во директна надлежност на единицата на локална самоуправа на процесот на подготовка на програмите и буџетот на обштините, освен во Кавадерци, се спроведуваше и во Струмица, Радовиш, Центар и Карпош во соработка со локални женски организации кои се вклучени во менторска програма за следење и известување за начините на кои приоритетите на жените од локалните заедници се третираат од локалните власти во процесите на годишно планирање и буџетирање. Оваа средба е дел од активностите на проект проектот на акција Сдруженска за стапување на родово инклузивни буџети, подржан од Сивика Мобилитас, проект на Швајцарската агенција за развој и соработка, кој го спроведува НИРС од Данска, Македонскиот центар за меѓународна соработка од Македонија и Шведскиот институт за јавна администрација од Шведска. Обштата цел на проектот велат од организацијата е да го унапреди третманот на родовите прашања во буџетското планирање на локално ниво преку зајакнување на капацитетите и подршка на локалните женски невладини организации за следење и застапување на родовата еднаквост во буџетските процеси. Вработени во полициска станица Кавадарци и гранична полиција денеска даруваа крв. Домакин на акцијата беше полициска станица. Денеска во полициска станица од обшта надлежност Кавадарци беше организирана традиционалната доброволна крводарителска акција. Крвдарува вработени во Кавадаречката полиција, но и вработени на регионалниот центар за гранични работи Југ Кавадарци. Станува збор за традиционална крводарителска акција која два пати годишно во оваа институција ја организира Обштинската организација на Црвен Крск Кавадарци во соработка со Министерството за внатрешни работи и институт за трансфузиологија од Скопје. Очекуваната бројка на дарувани единици крв денеска е 30-тина, а интересот уште на стартот на акцијата во 9 часот беше огромен. Акцијата денеска траеше до 14 часот, а својата хуманост повторно ја покажаа работените во полициската станица, но и они од граничната полиција. Втората акција, која што во текот на оваа 2018 година, организирана во соработка со Министерството за внатрешни работи, црвени Јужниот организира во Граничната полиција. Утре во 18 часот во Домот на културата Иван Мазов Климе во Кавадарци ке се одржи традиционалниот квиз надпревар од областта на Сообракеот. Утре со почеток во 18 часот во Домот на културата Иван Мазов Климе ќе се одржи традиционалниот Сообракеен квиз надпревар. Тој е предходник на детски семафор, а и двата квиза имат за цел да ги едуцираат учениците од најмала возраст за сообраќањите правила и прописи, како и нивната примена во пракса. Организатор на овој квиз надпревар е Обштинскиот совет за безбедност на сообраќање од Кавадарци, а негови помагатели се неколку компанији, како и Локална самоуправа Кавадарци. Право на учество и годинава имаат основните училишта од Кавадарци и Росоман, а учениците до петто оделење преку своји екипи ке ги докажуваат познавањата за правилата во сообраќајот. Тие предходно има можност да ги состават своите тимови кои ке бидат дел од утрешниот надпревар, а истите пак имаат доволно време да вежбаат заедно со своите наставници кои ке бидат и нивните утрешни ментори. За најдобрите екипи кои што утре ке се издвојуваат на првото во второто и третото место, ке има и награди обезбедени од организаторот на сообраќајниот квиз надпревар. Ова е обштински надпревар, а најдобрите од утрешниот продолжуваат на регионалниот, а успехото таму ке се докажува и на државен надпревар. Кавадарци ни за години на назад го организира овој надпревар преку Обштинскиот совет за безбедност во сообраќајот на кавадарци, а на истиот учениците на висина покажуваат големи знања. Тоа е благодарение и на нивните ментори кои што несебично го даваат својот допринос во едукацијата на овие млади, а организаторот пак вели, добро е кога од најмала возраст децата, односно учениците се свесни колку е значајно познавањето, но и примената на правилата во сообраќајот. 37 медали, од кои 9 златни за каратистите на Урбан Инвест на меѓународниот турнир Фунакоши Опен. Владанка Аврамова со златен хет трик. Во саботата на 10. март во спортската сала Круме Кепески во Скопје се одржа меѓународниот карате надпревар Фунакоши Опен 2018. Нова надпреварување учество зедоа 450 надпреварувачи од следниве земји. Бугарија, Косово, Албанија и Македонија. Карате клубот Урбан Инвест на истото ова надпреварување се закити со 9 златни, 12 сребрени и 16 бронзени медали. И со тоа, всушност, беше прогласен за најуспешен клуб на надпреварот во Кати и во Генералниот пластман Кати и Борби. Покрај Пехарот за најуспешен клуб, Владанка Аврамова беше прогласена и за најуспешна надпреварувачка во Кати. Златни медали за Урбан Инвест нова надпреварување освоја. Владанка Аврамова постигна свој виден златен хет-трик. Освои злато во категориите Кати Кадетки, Кати Јуниорки и Кати Јуниорки до 21 година. Данка Стојкова освои злато во кате поединечно за родени 2006-та, Тодор Стојанов освои злато во категоријата кате поединечно 2008-та, Петар Аврамов освои две злата кате поединечно 2004-та и кате поединечно кадети. Стефанија Грозданова освои златен медал во Кати поединечно за родени 2004 и помали, а со злато се закити и Ката Тимот за родени 2011 и помлади во состав Јордан Јовановски, Марко Митрикејски и Михаил Петанчевски. Со сребрени медали мораа да се задоволат Данка Стојкова во кате 2006 абсолютно ниво, Марија Филипова кате поединечно 2009, Снежана Габева во кате поединечно 2004, Никита Николовски кате поединечно 2004 абсолютно ниво, Елена Ристеска во кате за јуниорки до 21 година, Христијан Митрикески кате за родени 2004, Марко Митрически кате поединечно 2006, Александр Андар Стојков кате поединечно 2006а апсолутно ниво, Мартин Костов кате поединечно 2007 Јордан Јовановски кате поединечно 2011 и помлади. Сребро, свој и ката тимот во кадетки јуниорки во состав Стефанија Грозданова, Снежана Габева и Данка Стојанова, како и ката тимот за родени 2009-2010 и помлади во состав Марија Филипова, Кристина Цветкова и Сара Аврамова. Само со бронзен медал, од ова надпреварување се вратија Петар Аврамово кати поединечно 2004 Кристина Цекова кати поединечно 2009 Стефанија Грозданова кати поединечно 2004-та, Тодор Габев кати поединечно 2004 Сара Петанческа кати поединечно 2009 Стефанија Грозданова кати поединечно кадетки, Никита Николовски кати поединечно 2004 Мартин Прстенков Кате поединечно 2007 второ ниво, Кристијан Митрев Кате поединечно 2007 трето ниво, Христијан Нигески Кате поединечно 2009, -а. Александар Кичев Кате поединечно 2010, -а. Лоран Кочовски Кате поединечно 2011 и помлади, Михаил Петанчески Кате поединечно 2011 -а и помлади во категоријата борби, односно кумите со бронзен медал се закити Надица Цветковска во категоријата до 36 кг, а бронзени медали освоја Ката Тимот, родени 2007-2008 во состав Кристијан Митрев, Мартин Костов и Мартин Прстенков, кои Ката Тимот за родени 2009-2010 и помлади во состав Теодор Димески, Христијан Игески и Димитар Качоровски. Одличен успех за нашите каратисти, всушност веќе се навикнавме на вакви резултати, меѓутоа посебно радуваат првите места во категоријата најуспешен карате колектив на ова надпреварување во генералниот пасман и одличниот резултат на Владанка Аврамова со три злата. Утре умерен облачно со умерен западен ветер само во крајните западни планински подрачија со локален дош, температурата до 17 степен. Нови врнежи од дошт се очекуваат во петок, а особено за време на викендот, кога ќе биде и нестабилно со пороен дошт и грмежи. Тоа беа вестите, благодарам на внимание, имајте секој добро со нашата програма.